Се уште немаме насоки како ќе се одвива на таа настава за наредниот семестар, ќе видиме како ќе биде. Моментално е убаво што може да ги понудиме и двете опции. Значи, може спремни сме да се вратиме во предавалните ако дозволи нели пандемијата. Ако не, значи Универзитет Гоце Делчев даде многу добар одговор за онлайн наставата, беше добро оценет од Microsoft. А не само тоа, туку не застанавме тука во текот на летниот период, сите професори добија препораки да ги подобрат тие материјали, да ги зголемат материјалите, да размислат за некои нови материјали, нови содржини кои што ќе можеме да ги искористиме за таа онлайн настава ако продолжиме пак онлайн. Значи ќе чекаме до последен момент да видиме како ќе биде, кои ќе бидат препораките од Министерството за образование, од комисијата за заразни болести, така да кога ќе стигнат тие препораки ќе ја донесеме таа одлука.